Денеска се празнуваат светите браќа Кирил и Методи, основоположниците на словенската писменост, рамноапостолни благовесници на Христовата љубов и мир. Со света литургија која ја отслужија свештенослужителите од Тетовското архиерейско намесништво во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово, денес свечено беше одбележан патронот на овој црковен храм. Сега и секогаш и во вечни векови. Благоведник и миролюбиви православни род наш, да помине Господ Бог во Царствие Свое, сега и присно и во веки веков. Амин. Митрополита нашего Иосифа, веселье нашего, здесь вашей законности, и церковники да помине Господ Бог во Царствие Свое, сега и присно и во веки веков. Оние што денес спловаат, оние што патуваат, оние што се по болнички врати, што боледуваат, подари им, Боже, живот, здравје, долговечие, спасение и за секоја православна душа, Господ Бог да помага во секој православен дом. Чествувањето на празникот посветен на сесловенските просветители браќата Кирил и Методи привлече голем број верници. Беседа за ликот и делото на светите Кирил и Методи одржа прота Мирко Станковски. Денеска, како и секоја година, прославуваме спомен на првите словенски великани, а тоа се Свети Кирил и неговиот брат Свети Методи, творци на ново епохалното дело, кое по сила на вредноста и важноста во историјата на словенските народи несомнено заземаат прво место. Во нашето блиско и далечно историско минато имаме голем број на светители и ликови со кои нашиот народ се гордее и нивните имиња се почитуваат и ги спомнуваат со почит. Меѓу овие имиња на словенските, посебно за нас Македонците, прво место секако им припаѓа на светите браќа Свети Кирил и Свети Методи. Нивните ликови, заедно со нивните ученици, откриваат нова епоха на културно творештво, кој има за цел да ги прекрати традициите на дотогашното паганство и да создаде основа да преку христијанската наука, ширена со словенско писмо, даде можност да се роди една богата и широка словенска култура, која ќе биде способна својот народ да го обедини и оспособи за борба национална и духовна слобода. За таква служба и работа светите браќа Свети Кирил и Методија биле претходно подготвени и праќани по неколку мисии кај Сарацените, Хазарите, Русите и другите народи. Денеска, во современов наш живот, го користиме делото на светите браќа Кирил и Методија. Нашите деца учат на свој мајчин јазик и со азбуката што ја оставија светите браќа, односно нивниот ученик Свети Климент Охридски Чудотворец. Имаме свој книжевен јазик, создадовме Македонска православна црква, го продолживме делото на светите браќа. Нивниот празник го прославува не само црквата, свештенството, верните, туку и целата наша заедница. Црковна и државна делегација секоја година го посетува гробот на Свети Кирил во Рим. Денес таму е и нашиот надлежен митрополит господин Јосиф, каде се пренесуваат благодарствени молитви на Бога за големот дело на светите браќа и за доброто на нашиот македонски народ. По повод празникот, благословени и прережани беа неколку славски колачи, кои верниците ги принесоа во чест и слава на солунските браќа, а за здравје, среќа и благосостојба на нивните семејства. Господу помолимся. Господи, помилуй. Господи, наш, благослови и помилуй ученице Владимир, славу чест на светите Кирил и Методий, сега, секогаш и во вечни векови. Господи Исусе Христе, Боже наш, благослови ги лебовите, пченицата и виното, принесени во чест и спомен на светите славянски просветители, ученики Кирил и Методий.